Најмладиот универзитет во земјава прославува 10 години од формирањето. Универзитетот Гоце Делчев во своето еднодеценијско постојање успеа да се етаблира во системот на високото образование во земјава и пошироко, а тоа го докажува и второто место по квалитет на наставниот процес и големината, веднаш по најстариот универзитет Свети Кирил и Методи. До сега на студиските програми што ги нуди универзитетот се имаат запишано околу 25.000 студенти, но бројот на издадени дипломи не надминува повеќе од 3.000, вели ректорот Блажо Боев. Бројот на завршени студенти и дипломирани студенти науката не е така голем. Значи, бројките до сега издадени дипломи не минуваат 3.500 дипломи кои се издадени науката во првиот цикл на студии, околу 500 дипломи на вториот цикл на студии и имате некаде околу 560 дипломи на третиот цикл на студии. Значи, станува збор за една млада, високообразована установа која со сите проблеми кои ги има во себе, со сите недорочености што ги има во себе, со незаокружената кадровска структура на универзитетот, значи недостатокот на многу голема количина на млади пред се асистенти и млади професори, мислам дека сепак добро се носи со сите предвидици на времето во кое живееме и мислам дека УГД, иако реков кадровски незаокружена, сепак добро покотира во рамките на државните университети во Република Македонија. По повод одбележувањето на овој значен јубилеј, универзитетот подготви еднонеделна културна и спортска програма која ќе заврши на 23 март со свечена академија и промоција на филм 10 години УГД. Наредниот четврток на 23 во 19 часот во Домот на културата Ацо Шопов ќе одбележи својата свечена академија, ќе го одбележи својот патронен празник и 10 години од своето постоење. Тоа се значени настани во културата со настап на повеќе врвни и именетни уметници. Јас ќе ги најавам само нашите гости, тоа е Владко Стефановски, тоа е Тони Китановски, нашиот декан на музичката академија, и Никола Ристановски, врвниот уметник во делот на театарот. Значи настинот делот на спортот, традиционалната трка, велосипедската трка на изволиците на градот Штип. Штипскиот универзитет досега има подпишано меморандум за соработка со 170 универзитети од земјава, Европа и светот. Активна соработка има со 20 универзитети. Исто така, универзитетот е прво земјава кој има воведено софистициран и единствен новија простор и електронски систем за администрација на студенти кој овозможува целосно автоматско студирање преку мобилен телефон или компјутер.